Во две фази се урбанизира просторот пред зградите на улиците Џемал Бијадиќ и Борис Крајгер во штипската населба Сењак, информира денеска градоначалникот Иван Јорданов. Во прва фаза се уредуваат партерно влезовите на стамбени згради кои што се наоѓаат помеѓу овие две улици, и веќе се работи со поставување на павер елементи, а во втора фаза ќе се работи на еден простор кој што со години наназад беше заборавен, полн со ѓубре, со прашина и кој што најголем процент ќе биде искористен за создавање на еден паркинг, но исто така и поставување на урбана опрема. Ова се реализира со општински средства. Некаде околу 3 милиони денари се одвоени, предвидени за овие две фази кои што ги напоменав, за уредување на овој простор кој што е повеќе од некаде околу 3000 метри квадратни, кој што соодветно ќе биде истретиран, осветлен, уреден, за да може да служи пред се за жителите на населба Сењак. Јорданов очекува со несмалено темпо да се продолжи и во останатите делови од Штип. Очекувам со посилна динамика да продолжат активностите на позициите кои што веќе се отворени, како што е улицата Широк Дол, кружниот тек кај паркот Кртеќе, улицата Ванчо Праќе и еве други позиции на кои што се работи од страна на изведувачи, економски оператори.